Полицијата за заштита на децата и Елеуса фондација стапија во потесна соработка со цел да го донесат пред македонската публика филмот «Штото о жена» на Мет Волш. Тоа е филм кој е спој на документарец со хумористични нишки во кој се разработува современата тема околу правата на жените, значењето на жената во општеството и дека истата не може да биде замената од ниту еден маж. Прекажани се повеќе интервјуа со различни лица, професори, доктори, психијатри, психолози и слично, кои кажуваат едно свое видување на прашањето «Што е тоа жена?». Кинопроекцијата на филмот «Што е тоа жена?» ќе се емитува и во големата сала на Центарот за култура Бели Мугри на 30. мај со почеток во 19 часот.